Почитувани претставници на печатените и електронски медиуми, добар ден, добродојдовте на денешната пресконференција. Дозволете ми најнапред како домаќин да го изразам моето задоволство што денес во посета ни е заменик претседателот на Владата на Република Македонија, воедно и министер за внатрешни работи, господинот Оливер Спасовски, заедно со неговите соработници, со директорот на Бирото за јавна безбедност и останатите колеги. Имавме можност да поразговараме за работите кои се од заеднички интерес за општина Велес и за Министерството за внатрешни работи, таму каде што надлежностите ни се преклопуваат. Го изразивме нашето задоволство дека имаме добра соработка со Управата за внатрешни работи и полициската станица во Велес во врска со обезбедувањето на јавниот ред и мир и регулирањето на сообраќајот на улиците. Но ги кажавме и нашите забелешки како работите уште да ги подобриме во наредниот период со цел граѓаните да бидат позадоволни, особено заради поплаките за нарушување на јавниот ред и мир со слушање на пуштање на бучна музика од кафичите после 12 часот, односно во доцните ноќни часови, со групирањето на млади во парковските површини, околу неносењето на кациги на младите моторџии и за слични поситни нешта. Користам прилика на министерот Спасовски јавно да му се заблагодарам за брзата реакција после мојот допис до него за состојбите во територијалната противпожарна единица. Вие знаете дека наменските дотации општините ги добиваат од Министерството за внатрешни работи, бидејќи во нашата територијална противпожарна единица, која го покрива и подрачјето на општините Чашка и Градско, заедно со Велес, беа вработени само 17 пожарникари, што е далеку помалку од законски предвидениот минимум на 1500 жители да има еден пожарникар. Министерот многу брзо реагираше со поддршка и на Министерството за финансии. Ние веќе вработивме 10 пожарникари, со што сериозно ги зголемивме капацитетите на територијалната противпожарна единица, а по одобрувањето на планот за вработување, во следниот период ќе вработиме уште 10 пожарникари, спасители, техничари. Сега му го препуштам зборот на министерот. Повелете, министер. Благодарам, почитуван градоначалник, почитувани претставници на медиумите. Денеска имавме работна средба во општина Велес, претходно во секторот за внатрешни работи во Велес, и тоа е дел од концептот кој што го имаме ние како раководство на Министерство за внатрешни работи, да остваруваме непосредни контакти и со локалната самоуправа, меѓутоа и со секторите за внатрешни работи таму каде што имаме сектори или полициски станици таму каде што се полициските станици. Претходно во секторот за внатрешни работи во Велес разговаравме за состојбата на безбедносен план и можеме да констатираме дека имаме стабилна безбедносна состојба. Имаме подобрување во многу сфери од работењето, намалување на криминалитетот и зголемувањето на откривачката дејност. Треба да се работи повеќе во делот на зачувувањето на јавниот ред и мир, посебно на меѓусебните конфликти кои што ги има кај граѓаните во Велес и на подрачјето на секторот за внатрешни работи. И сериозен предизвик представува и сообраќајот, кој што континуирано се следи и се работи, меѓутоа е предизвик кој што треба да го решаваме во континуитет и тоа да го решаваме и заеднички со градоначалникот. Со градоначалникот разговаравме за меѓусебната соработка, за можноста да ја обновиме врската помеѓу локалната заедница и македонската полиција, бидејќи многу важно за безбедност на еден град, на една држава е да има соработка, да има партнерски однос помеѓу граѓаните и македонската полиција. За жал, таа нишка беше прекината во минатото и драго ми е што денеска имаме многу начини, многу иницијативи заеднички кои што допринесуваат да ја обновиме таа соработка и при тоа да се враќа довербата на граѓаните во институцијата, односно во македонската полиција. Упатувам апел до граѓаните на Велес да бидат партнери на полицијата, да соработуваме заедно и заедно да се справуваме со предизвиците кои што стојат пред нас. Разговаравме за прашања кои што би можеле заеднички да ги подобриме, посебно во делот на сообраќајот. И мислам дека има начини како тоа да го направиме, веќе детализираме и конкретни активности кои што би биле заеднички со општина Велес и како ќе бидат превземени таквите активности ќе бидете и вие запознаени и граѓаните на општина Велес. Важно е дека таа добра, успешна, плодна соработка која што ја започнавме, треба да ја продлабочуваме и во наредниот период и заеднички да градиме побезбеден град и побезбедна држава. Ние сега се наоѓаме во исклучителен важен период, историски период за Република Македонија, одржувањето на референдумот за пристапување на Република Македонија кон Европската Унија и НАТО. И во рамките на секторот за внатрешни работи се превземаат сите можни подготовки и на ниво на Министерство за внатрешни работи да се овозможи предреферендумски период кој што ќе гарантира мирна, безбедна атмосфера, се со цел граѓаните на Македонија да можат самостојно да ја донесат одлуката на референдум. Истото го разговаравме и овде во општина Велес со градоначалникот, заради тоа што навистина секој од граѓаните мора да го искористи овој момент историски, да помогне да влезе во овие рамки како генерација која што направила еден сериозен исчекор на интеграцијата на Република Македонија во НАТО и Европска Унија и остварувањето на вековниот сон на Македонецот, остварувањето на принципите на кои што е поставена независна Република Македонија. Придобивките се огромни од членството и во НАТО и во Европската Унија. НАТО ја гарантира безбедноста, ја гарантира стабилноста, територијалниот интегритет, границите на Република Македонија, меѓутоа НАТО и економија, а придобивките од Европската Унија се значителни, ако имате во предвид дека сега како предпристапни преговори овозможуваат по 260.000 евра европски пари на ден за користење во Република Македонија, самото тоа покажува каква можност се отвара пред Република Македонија. 500 милиони луѓе пазар, развој на економијата, нови работни места, квалитетно образование, квалитетно здравство, сето тоа треба секој од нас да го има предвид при носењето на оваа значајна одлука на 30 септември, кога исклучиво секој од нас треба да размисли за својата иднина, иднината на нашите деца, иднината на Република Македонија.